почитувани новинари, почитувани граѓани. Братениците од редовите на ВМРО-ДПМН не присуствува на седницата на која што на дневен ред беше законот за зголемување на минималната плата. Се покажа уште еднаш вистинското лице на ВМРО-ДПМН и Христијан Мицковски. Тие се против поголема минимална плата. Пратениците од ВМРО-ДПМН дојдоа во собранието, се пријавија и подпишаа како присутни, а потоа ја напуштија пленарната седница на која на дневен ред беа законот за минимална плата и законот за субвенционирање на придонесите. Тоа, почитувани граѓани, е обновата која опозицијата ја нуди. Тие се против минималната плата, зголемувањето на минималната плата. ВМРО-ДПМН е против тоа да парите завршуваат назад кај граѓаните. ВМРО-ДПМН се против секоја мерка што е во интерес на граѓаните. Додека ВМРО-ДПМН е заробена од груевистичката матрица и е символ за криминал и расипништво, СДСМ секојдневно носи конкретни мерки за повеќе пари да завршуваат назад во семејните буџети на сите граѓани. Со измените на законот за минималната плата, минималната плата повторно ќе ја зголемиме и овој пат таа ќе изнесува историски 14.500 денари. Тоа значи дека годишно дополнителни над 60.000 денари ќе завршат кај околу 90.000 работници кои добиваат минимална плата. Со законот пак за субвенционирање на придонесите од задолжително социјално осигурување ќе се субвенционираат придонесите за оние компании кои ќе ги зголемат платите на своите вработени до 6.000 денари. Јасна е разликата. ВМРО-ДПМН работи против граѓаните. Нуди обнова на режимот и осиромашување на граѓаните. Ние обезбедуваме раст на платите и работиме во интерес на граѓаните. Ви благодарам.